¿Tú se atreva? Sí, se atreva, está en el libro, pero no es nada. Mleko, drugo, za šeker. Je to na lažička golma. Já stavím celá ta kytička. Samo imam problém s otvaranjem to. Ke pobaram pomoč od jedan nož. Idemo dalje, uspjela da mi pomogne nožot, evo. Evo, ovo prelome ovo gjubre. Še? Da, evo, prelome še. Čekaj, stavimo zvijek. Dobro, ne premešaj. Premešaj, jaz kaj ti dodam. Koliko zeti? 50 ml zeti. 50 ml zeti. Dovoljno mešanje? Dovoljno. Nožička va kaj? Jaz zemam jaz. Ta pa uza? Сега една лазичка сол. Бамаме хималайска сол. Хималайска. Мало споро теча. Чекайте да најдем од каде теча повеќе. Ева, една лазичка шекер. Сол. Шекер ставитме. Сега ставаме сол. Да, сол, сори. Една лазичка голема сол. Да. И замешаме. Мешаме. Па сега јогурт. Сега јогурт. Исто една лазичка. Дај да мешам. Ама да измерам само, okay. Исто една лазичка. Полека. Поставаме пола прашок за пецива. Пола, пра... пола, нели? Пола? Пола, да. Намешам? Може. Се ова да го промешаме. Треба. Се малку ова да се промеша. Малко да се промеша. Колку минути? Една минута да се промеша. Са брашно. Брашно. Може? Чиста ли ти е раката? Да. Може? Да, ме ке ти се направи лун. Тако. Са, овака. Леда, како е, леда. Заборехме да си ставим браш. Сеја пола сат, ова вака. Да се одмори. Сега вака да се одмори. Пола сат. Да се одмори.
поминаа 30 минути и тука ставивме што? Масло. За да не се лепи. Така. Предходно исчистивме. Значи помина пола сат. Тоа да упие малку. Да да се одмори. Not